Румичани не веруваат дека чешмата на патот кон Добрејци не е исправна за пиење. Иако од утрово Центарот за јавно здравје ја споделе веста преку медиумите, а информацијата ја истакнаа и на самата чешма. На местото има редици луѓе кои чекаат да наполнат резерви со вода за своите домови. Велат со години пиеле од чешмата и сметаат дека оваа информација е манипулација, а не вистина од надлежни институции. Само тук се пълнаме вода. Цела година се пълнаме и две години може. Пълнаме и водата исправна. Таа некој време вика дека имало некои гадки, не знам, затова не пъне. А таа пъна две години од неја нема проблема ништо. До сега, ако имаше нещо, ти усете на организм. Стално се пънеме от тук, от таа вода и нема проблем. Па ето сега има истакнато. Ама се окей има истакнато. Ама може некој мръзда се подават водата. Не се плашите за тоа што... Не се плаши. Много време пием. Ако има нещо, сега ти покажеш. Трета седмица струмичани се снаоѓаат за вода за пиење, откако Агенцијата за храна и ветеринарство забрани да се пие водата од градскиот водовод. Купуваат полнат од природни извори или други општини, но не се откажуваат и од изворите за кои сметаат дека се чисти и безбедни. На излезот од Струбица на патот кон селото Добрејци, на расстојание од 50 на метри постојат две чешми со изворска вода. Со години граѓаните доаѓаат и налеваат вода од овие извори. Иако од утрово водата е забранета, тие не веруваат и повторно полнат за своите домашни потреби. Последните информации од Струмички комуналец се дека нивото на манган во водата опаѓа и се очекува набрзо параметрите да бидат во граница на нормала, односно водата да биде безбедна за употреба за готвење и пиење. Поради истиот проблем не се пие водата и во општина Василево.